Преде се, голема благодарност до сограѓаните што дојдоа да го прослават роден денот на мојот брат Борис Трајковски. Секој човек во животот го чека и го прославува својот роден ден. Меѓутоа, на мојот брат тоа му го одземаа убииците, а мене ме оставија мојот роден ден, место да го славам и прославам, да тагувам. Денес сум горда што се наоѓам пред споменикот на великанот Борис Трајковски. Беше човек кој никогаш нема да биде заборавен. Секогаш ќе е во нашите срца и неговата почит ќе продолжува и понатаму. Ние сме горди што тој е струмичанец и уште повеќе ќе бидеме и ќе се сеќаваме на неговите убави зборови кои ги зборуваше и ќе одиме по неговите патеки. Нека е вечен и славен и никогаш нема да биде заборавен. Борис Трајковски се сеќавам по неговата човечност, по неговиот однос према луѓето, по неговата непосредност, искреност и најмногу по неговата широка човечка насмевка. Тој беше човек навистина, во вистинска смисла на зборот човек.